Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Изминатото деноноќие на територијата на државата има регистрирано вкупно 27 пожари на отворен простор. Во нив има активен пожар и во општина Прилеп. Просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во јуни изнесува 68.340 денари, соопшти Државниот завод за статистика. Вчера започна ракометниот меморијален турнир Миле Нешковски. Недела започнува джез фестивалот Прилеп Джез Викенд. Времето денеска променливо облачно и температура во Прилеп 25 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфорно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Велес, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас, управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот. Треба да знаеш во секое време. Со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. Изминатото деноноќие на територијата на државава има регистрирано вкупно 27 пожари. Од 27 пожари активни во изминатото деноноќие, 8 се активни, информираат од Центарот за управување со кризи. Активни пожари има на територијата на општина Прилеп и Долнени. Огнената стихија, која веќе 3 дена беснее помеѓу селата Беловодица и Леништека и Плетвар, според тврдење на очевидци, забрзано се приближува кон манастирот Света Петка во село Лениште. Од Центарот за управување со кризи информираат дека гори букова шума. Во општина Долнени гори мешана шума во село Стровија и село Долгаец. Просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во јуни изнесувала 68.340 денари, соопшти Државниот завод за статистика. Во јуни 2025 година во однос на јуни 2024 година, просечната месечна исплатена бруто плата по вработен е повисока за 8,5%. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во секторите образование за 14,9%, дејноста на здравствена и социјална заштита за 13% и рударство и вадење на камен за 12,3%, наведено е во соопштението од Државниот завод за статистика. Неодамна ова институција објави дека просечната месечна исплатена нето плата по вработен во јуни 2025 година изнесува 45.468 денари.
Вчера започна ракометниот меморијален турнир Миленешковски. На турнирот домаќинот ракометниот клуб Прилеп го совлада Бутел со 33-28, а екипата на Еврофарм Перлистер 2 беше подобра од Тинекс Пролет со резултат 27-16. Денеска на програмата на турнирот се надпреварите помеѓу Црвена звезда, Еврофарм Перлистер 2 и Прилеп Тиквеш. В недела почнува джез фестивалот Прилеп Джез Викенд. Во организација на Сдруженијето за субкултура Джез Фестивал во недела на 24 август со концертот на Next to Silence на археолошкиот локалитет Врбјанска чука ќе започне 14-тото издание на Прилепскиот Джез Фестивал, кој оваа година ќе трае 7 дена, од 24 до 30 август. Во првите 4 дена ќе бидат концерти од ов програмата кои ќе се одржат на археолошкиот локалитет Врбјанска чука и во клубот Калинка, додека концертите од официјалниот дел на програмата публиката ќе може да ги проследи на летната сцена на Центарот за култура Марко Цефенков. Временска прогноза. Времето денеска променливо облачно со локална појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи. Дува засилен ветар од западен правец во форма на невреме. Максималната температура во Прилеп изнесуваше 25 степени. Утре ќе има локален пороен дожд и ретки грмежи. Ќе дува слаб до умерен ветар и ќе има опаѓање на дневната температура. Временска прогноза. Слушавте Пелагониска хроника. Продукција Радио Пела, август 2025.